Многу е лесно да кажеме, а родителите денеска ги ставаат децата на телефон и така за да добијат на кое време. Но тоа е најлесно. Обвинувањето е најлесно да го направиме. Да. Но во кој контекст, животните приказни, во кој контекст живеат децата и колку е тоа тешко да го регулираме. Бидејќи тие брзи видеа, брзи кратки видеа, шорци, што пократки више, не знам колку кратки ќе ги направат, со секунди, за да едноставно донесат пак повеќе допамин, повеќе допамин. Тоа се умно направени, значи, за да бидат, за да не прават зависни. Дефинитивно да не прават зависни. Че зборам, зависност има и кај возрасни, не само кај млади и кај деца. И сите кажуваат, односно студиите кажуваат дека имаме пораст на депресија, пораст на анксиозност, пораст на зависничко однесување, на злоупотреба, односно на прекумерна употреба на интернет и така натака, на видеоигри, на се она што значи на одредени апликации, гемблинг лайк, коцкање, односно такви апликации слични на коцкање и така натака, на порнографија, на се она што е на социјални медиуми и така натака, се она што станува збор за бихевиорални зависности, односно зависности на однесување.